Здраво, мои претплатници, здраво на сите што не се мои претплатници. Денеска ќе снимаме нешто поразлично од другите видеа. Денеска ќе снимаме, односно ќе ви презентирам еден проект кој го направи пред еден месец Симон од Parkour Team Beyond. И во тој проект се работи, односно тој проект е наменет за да го прошириме паркурот во Македонија. Односно, ова клипче се вика „Каде започнав јас со паркур“. Сакаме да ви докажеме со ова видео дека никој не почнал со салта или со некои поризични работи, туку секој почнал постепено. И денеска ќе ви го покажам мојот прв тренинг кој се случи пред една година. Па мислам дека треба да започнеме. Тука местото. Ова е тука местото каде што почнав јас со паркур. Значи, тука имаше овде како, ете, како што гледате, таму имаше цигли, кои што, значи, ги поврзав како на 2 метри, метар и пол, така нешто, и рипав до овој ѕид. На почетокот, значи, мене не ми беше лесно, не можев да се прекачам, но со тек на време и тек на вежбање го совршив и тоа. И не е нешто комплициран со некои ѕидчиња или нешто многу поурбано од паркчиња и така нешто, но овде имаше ѕидови и тоа ми се свиѓаше, значи можев да се прекачувам. Најпредизвикувачките потези на мојот прв тренинг беше следно. Значи, дечки, тоа што сакав да го направам на мојот прв тренинг е токму овде, кај што сум качен. Овде е, значи, едно ѕидче, само да не сликаме. Значи, ова тука ѕидче ми беше предизвикувачки и многу ми беше страв да одам по ова. Тоа беше на мојот прв тренинг. Но после некое време, опа, ова се расклатило. И после некое време, значи, не ме беше страв и си одев слободно. Сега пак малце ми е страв, бидејќи одамна немам тренирано. И, значи, овде ми беше првиот предизвикувачки потег кој го направив во паркурот. Значи, дечки, тоа е тоа за ова видео. Се надевам дека ви се допадна. И сакам да ве замолам сите трасери, што тренираат веќе подолго време или се почетници, било што, нека го направат ова видео, за да го расшириме паркурот во Македонија и да го искористат овој хештег што сум го искористил и јас. Се надевам дека ви се допадна ова видео, ако ви се допадна, ставете лајк, ако не дислајк и најважно субскрајбнете, ајде да стигнеме до 1000 субскрајбери и се гледаме во следно видео. Тогаш, поздрав!